Добър ден и добре дойдохте в нашата детска емисия. За една неделя ни доаѓаат струмичките карневали, па затоа денеска ќе зборуваме за историјата на карневалите. Струмичане, госте ни се соберале, еги дибре мале, мале, идат много карневале, чуја царени кури. Нека се крепа голема врева. Време е сега злото да бега. Карнавал е празничен период кој се одржува веднаш пред Божикниот пост. Главните настани обично се случуваат во јануари и февруари. Карнавалот вклучува јавна прослава или парада, комбинирана со некои елементи од циркус, маски и јавна улична забава. Струмичане, госте ни се соберале, еги дибре мале, мале, идат много карневале, Во текот на овие прослави, луѓето често се маскираат, што не е случај во секојдневниот живот. Карневалот е фестивал кој традиционално се одржува во католичките и православните општества. Протестантите обично немаат карневалски прослави или имаат изменети традиции, како што се данскиот карневал или други настани, како денот Дебел вторник. Ке трае. Струмички карневал, струмичко чудо.
daj na noga strumičane, goste mi se soberale, egi dibre male, male, idat novo karnevale, ehe! Бразилскиот карневал е еден од непознатите прослави денес на многу градови и региони широм светот, се прославени со големи и популарни настани кои траат со денови. Овде се вклучени карневалот во Венеција, Италија, германските карневали Ринеланд, со ставен акцент на карневалот во Келн, карневалот во Санта Крус де Тенерифе, Канарски острови, карневалот во Капе Верде, во Торес Ведрас, Португалија, Рио де Жанейро, Бразил, Риека, Хрватска, Баранквила, Колумбија, Јамајка, карневал и Лјамадас во Монтевидо, Уругвај и карневалот во Тринидад и Тобаго. Во Соединетите Американски држави, познатите Марди Гра прослави во Нью Орлеанс, Луизијана и Мобил во Алабама не враќаат во времењето на француските и шпанските колонии. Примери наши, нека се слава, паскин на лица, нека се става. Чуја, царни кури. Нека се крепа, голема врева. Време е сега, злото да бега. Струмички карневал, струмичко чудо, горани зори, нека е лудо, ставете маски, тако перело. Струмица да Струмичане, госте ни се соберале, еги дибре мале, мале, идат много карневале, хе-хе! Традиционално во христијанството карневалот ја означува последната можност да се прослави со специјална храна пред да започне Божиќниот пост. Периодот на Божиќен пост во црковниот календар, кој е 6 недели пред Божик, е одбележан со постење и други побожни обичаи. Традиционално за време на Божиќниот пост не се одржува никаква забава, нито пак прослава, и луѓето се воздржуваат од јадење богата храна како месо, млеко, маснотии и шекер. Од маска сите сме исти, а утре среда жени на гости, еротски песни, јадења посни. Струмича има илјада боли, спомени чува векови броли. Тој што ја љуби треба да знае, димерски празни вечно ке трае. Струмички карневал, струмичко чудо, горани зори, нека е лудо, ставете маски, тако перево. Струмица дае центар на светло, струмички карневал, струмичко чудо. Струмица дае,
40 денови пост, што ни даваат приказ за 40-те дена што Исус ги поминал во немилост, служат да го означат годишното обраќање кон Господ и религиозна дисциплина. Во деновите пред Божикниот пост, богатата храна и пијалок треба да бидат отстранети. Потеклото на карневалот е всушност од овие гигантски забави во која е вклучено целото општество. Карневалите се составен дел од христијанскиот календар, особено во католичките региони. Во некои карневалски традиции датираат уште од времето пред Христос. Веројатно, древните римски фестивали Сатурналија и Баханалија се вклучени во денешниот италијански карневал. Сатурналија пак веројатно е базирана на грчките фестивали Дионисија и Ориентал. Чане, госте ни се соберале, еги дибре мале мале, идат много карневале, хе-хе! Средновековните церемонии и фестивали, како што е Корпус Кристи, беа прослави припатени од црквата, а и карневалот беше манифестација на средновековната фолк-култура. Много локални карневалски обичаи се базирани на локални ритуали од времето пред Христос, како например, специалните обреди кои вклучуваат маскирани ликови во швабско-алеманскиот карневал. Некои од најпознатите обичаи, како што се карневалските паради и маскембали, прво беа забележени во средновековна Италија. Долго време карневалот во Венеција беше најпознат карневал. Од Италија, карневалските традиции се расширија во католичките народи во Шпанија, Португалија и Франција. Од Франција се проширија во Римоланд, во Германија и до нова Франција во Северна Америка. Sve da nas sve
strumičane, gosteni se soberale, heki dibre male male, idat mnogo karnevale. Од Шпанија и Португалија со католичката колонизација се проширија до Карибите и до Јужна Америка. Карневалот во Бинче се прославува на источниот брег на Австралија, каде традиционална храна се морковите и јаболките. Во Велика Британија, западноиндиските имигранти со себе ги донеле традициите од карпискиот карневал. Карневалите кои сега се слават во Нотинг, Хил, Лондон, Лидс, Йоркшир и на други места се одделени од својот циклус во религиозната година и стана целосно световен настан кој се одржува во летните месеци. Чане, гостени се соберале, еги дибре мале мале, идат много карневале. Поради тоа што почетниот ден на карневалот варира, фестивалите обично се подготвуваат за крешендо во неделата пред постите, а завршуваат на Марди Гра, пред Пепелова среда. Почетокот на постите. Според амброзиските обреди на Милано, карневалот завршува во саботата по Пепелова среда. Во областите каде луѓето се приврзаници на источно православното христијанство, карневалот завршува во недела, 7 недели пред Великден, бидејќи во источните традиции постот започнува на чист понеделник. Најчесто сезоната започнува на Септуагесима, првата недела пред Пепелава среда. Ние в понеделник сите сме чисти, вторник под маска сите сме исти, а утре среда жени на гости. Еротски песни, јадења посни. Струмича има илјада боли, спомени чува векови брод. Тој што ја љуби треба да знае, димерски празни вечно ке трае. Во некои места започнува рано, како и 12-та ноќ, или пак во ноември. Обично најважните прослави се одржуваат во последните денови од сезоната пред Пепелава среда. Потеклото на името карневал е спорно. Чане, гостени се соберале, еги дибре мале мале, идат много карневале. Сила!
според теорията, потекнала от гръчкиот префикс «карн», а се однесува на коло во религиозните паради, како и на коло во религиозна колона при годишните празнувања во чест на богот Аполон. Други извори покажуваат дека името доаѓа од италијанското «карне левере», што значи да се отстрани месото, бидејќи за време на постот месото е забрането. Струмичане, госте ни се соберале, еги дибре мале, мале, идат много карневале, хе-хе! Сосема друга теорија тврди дека зборот доаѓа од доцнолатинскиот израз «карне вале», што значи збогување со месото и ги означува последните денови во кои може да се јаде месо пред да започне прославувањето на постите. И друг превод го опишува «карне вале» како збогување со месото, фраза прифатена од одредени карневалски прослави кои го потикнуваат на пуштањето на поранешната и прифаќањето на безгрижната природа на фестивалот. Чане, госте ни се соберале, еги дибре мале, мале, идат много карневале, хе-хе!
Aj na noga strumičane, goste ni se soberale, egi di bre male, male, idat novo karnevale, ehe! Се надавам дека ви се допадна и оваа емисија. Се гледаме следната сабота во 18:30 часот. Доведување до следното видување.